Добре дојдовте во шестата епизода на емисијата Студентски пулс. Започнавме полека да се привикнуваме едни на други, ние позади камерите, а вие позади малите екрани. На почеток би спомнала дека денеска младите кои се движат со позитивен ритам имаат нешто заедничко, а тоа е вајбон на Шпаркасе банка. Но што е всушност вајбон? Вајбон на младите им го олеснува животот. Знаете како? Им го олеснува на тој начин што им овозможува прилики кои што можеби никогаш не би можеле да си ги остварат. Но заедно со вајбон на Шпаркасе банка, вие можете многу полесно да дојдете до тоа да полагате за возачки испит, да одите на патувања кои што отсекогаш сте мечтаеле да одите и да се пријавите на work and travel програми кои што понатаму може да ви донесат многу големи искуства. Овој пакет е буквално се што му е потребен на еден млад човек. И затоа е потребно и всушност да го следиме вајбон и да ги следиме нашите соништа. Затоа дозволете ми и дозволете си и вие да го почувствувате вајбон и истиот да ве води кон успех. Денеска ќе представам еден гостин кој што за мене е многу драг и мислам дека е гостин кој што скоро секој студент го знае, бидејќи тој е вистинската личност која ќе спомнеме некој кој што пружа рака на младите. Тој е комуниколог со долгогодишно искуство во сфера на комуникациите, на медиумите и исто така е еден од најголемите поддржувачи на младите. Тоа е Бојан Кордалов, кој и воедно и претседател на Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи. И тој активно се занимава секојдневно во делот на комуникациите, но и во тоа како полесно луѓето да се разберат меѓу себе, како полесно да се оствари транспарентноста, медиумската писменост и како студентите всушност да остварат нешто, односно да ги остварат своите соништа, а тоа е да дојдат до збор, да бидат гласни и да чекорат понатаму. Благодарам теја за поканата и за прекрасната најава. Ова се високи очекувања, ќе се обидам да ги исполнам. Благодарам многу. Како си? Супер, супер. Навистина со задоволство ги следам и претходните епизоди на Студентскиот пулс и ми е драго што можем да видиме од оваа страна и да направиме заеднички некаква промена. Мене ми е мило што го слушам ова. Јас допрва и се навикнувам кога некој ќе ми каже јас ја пратам емисијата или јас погледнав епизода и тоа значи дека навистина на добар пат сме, правиме нешто добро и дека и во иднина ќе добиваме уште такви коментари. На почеток, за оние кои не знаат, дали ќе можеш накратко да ни кажеш со што се занимава Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи? Три главни компоненти. Првата е доброто управување со особен фокус на дигитализација и транспарентност. Втората се евроатлантските перспективи, промоција на членството во НАТО и преговорите и полноправното членство во Европската унија, особено младите, во овој дел и овој аспект како нешто кој што не треба да западне во евроскептицизмот. И трета компонента се поддршка за посебни проекти, програми за млади и за жени со цел многу поголемо учество во носењето на одлуките и многу поголема вклученост. Така, колку е важна на комуникацијата во сите сфери на општеството? Дали комуникацијата е нешто што е основа на се друго понатаму? Апсолутно. Комуникацијата е основа и на кавга. Комуникацијата е основа и на некој процес кој што се е случил во интерес на сите. Значи, секогаш кога ќе ги погледнеме проблемите со кои што се соочуваме или во домот, или на работното место, на факултет, или пак со бавите работи, ќе заклучиме дека најчесто или во огромен број на случаи тоа дошло поради лоша комуникација, поради недостаток на комуникација или поради незнаење правилно да се има комуникација. Често на обуките, и дел студентите ќе се сетат бидејќи сме имале многу обуки, кажувам дека со првата комуникација е плачот на бебето. Значи кога се сите стрепат кога ќе се роди едно бебе, дали ќе заплаче, и тоа е првата комуникација на јазикот на кој што или тонот на кој што тоа бебе го зборува. Понатаму некои деца добиваат повеќе од своите родители многу полесно, затоа што знаат како да комуницираат. Некои студенти поминуваат полесно на устен испит, ученици и така натаму. На работното место некој поминува за нејанса полесно. И сето тоа кога ќе го анализираме е заради тоа што сме изградиле вештина на комуникација.
Меѓутоа, комуникацијата мора да биде основа за промена, комуникацијата мора да биде основа за артикулација и онаа дилема што често имаме со дел од студентските лидерки и лидери, дали треба протест или треба говорење, јас велам треба се. Но ајде едноставно, дури да има протест, кога ќе дојдат камерите или кога ќе дојдат надлежните кај што барате нешто се промени, вие морате со комуникација да искажете што барате. Така што комуникацијата е дел од се. Така, има многу форми на комуникација кои што младите треба да знаат точно каде да ги користат, но еве ти активно зборуваш за младинскиот стандард и воедно заедно со институтот работите младинскиот стандард да се издигне на повисоко ниво, односно во Македонија да се случат промени. Па еве според тебе младите полека почнуваат да веруваат во системот, но има и млади кои не веруваат во системот. Што мислиш, до што е проблемот? Каде лежи проблемот? Прво, јас апсолутно ги разбирам и сите млади луѓе кои што со недоверба гледаат кон институциите, колку и да ми замерат. Сега дел од возрастни, дел од институциите, зошто? Заради тоа што, на пример, представеноста на младите во институциите е речиси никаква. Представеноста на младите во собрание, влада, другите органи на управување, па и политичките партии во највисоките позиции е многу мала. Представувањето или присутноста на младите луѓе во било кој процес на одлучување го нема. И сега, знаете како, кога ќе се постави дилемата кај се младите да гласаат, јас се велам кај се младите на листите. Кај се младите да бидат општествено активни, им велам со што ги поддржувате вие младите да бидат општествено активни. Хајде кажете ми колку од општествениот активизам се цени. Јас ќе ви дадам многу спротивни примери. Ако некој млад човек денеска дојде во некоја институција, па дури дојде во дел од училиштата и даде идеи како да се промени, тоа се вели или не е твоја работа се уште, или што има ти ова да мислиш, гледај си го тоа што треба да го правиш, или уште ти е рано. Или уште ти е рано. Така. Наместо да се каже благодарам затоа што се грижиш и размислуваш, двоиш дел од твоето време, кој може да го поминеш играјќи игра, може да го поминеш седејќи на кафе, може да го поминеш на многу други начини, да. Решаваш да имаш активизам. Или пак, ако вие имате некој надпревар по физика, хемија, географија, противпожарна заштита, неважно, ќе добиете диплома. Колку дипломи можете за општествен активизам да добиете и како се тие вреднувани? И дали воопшто се вреднувани? Така е, дали се, апсолутно сте во право. И сега, во таа ситуација, кога ќе се запрашаме каде се младите зошто не се општествено активни, одговорот сам се наметнува, логично. И ако сакаме да направиме промена, мора да сватиме дека мора да ги цениме младите луѓе. И ја споменавте улогата на институтот и мојата, значи нашата улога е да бидеме поддршка на младите. Не да ги застапуваме во смисла тоа ние да кажуваме што треба. Туку едноставно со менторирање, со заеднички активности, со низа на поддршки, да направиме гласот да се слушне. Бидејќи јас можам во овој момент да ми дадете задача да набројам десетици, можеби стотици млади луѓе кои што навистина прават промена во општеството. Ако отворам социјални медиуми, ќе набројам 1000. Така што не е во ред кога ќе слушнам од моја генерација и особено уште повозрасни кога ќе кажат младите ништо денеска не прават, неактивни се, само мислат на излегување, само мислат. Всушност тие не ги ни пратат младите кои што сакаат и кои што прават промени. Не ги ни прашале. Барем да ги прашаат што можеме ние да направиме. Значи каква поддршка да дадем. Тоа е многу страшно. Најлесно е да се суди и да се плашиме дека некого ќе замени. Не сваќајќи дека не може никој на овој свет никого да замени. Па апсолутно. Знаете како, јас сум многу горд кога сум во улога на некаков ментор или во улога на некаква консултација ако бидам прашан од страна на младите луѓе. Тоа е за мене многу голема одговорност. Не мислам дека јас треба да водам теми кои што се за младите, но кои ќе ме прашаат или кои ќе побараат мислење или кои ќе сакаат да ме вклучат на некој начин од страна, јас сум многу горд и знам дека таа улога е голема. Затоа не се плашам. Секој треба да памти и да се сеќава, макар со делот, меморијата, како било кога бил 20 години, кога бил 15. Но тоа денеска, еве, од постарите, мислам дека го забораваат, бидејќи кога ќе дојдат на некоја позиција, тие се фрлат во вода и се фокусираат на моменталното. И потоа, од меѓу редови ќе споменат, јас тука сме за младите, така, но тоа паушално го зборуваат. Тука и ќе се надуврзам со следното прашање. Како соработувавте со клубот за младински прашања и политики во собранието, односно на минатиот состав, бидејќи релативно сега и нова владата и сега и новиот формиран состав на клубот?
Како функциониравте досега и какви очекувања имате за новиот состав? Клубот за младински прашања и политика или клубот на млади пратеници е можеби едно од најдобрите работи што се случило во институциите во Македонија. Таму членуваат млади луѓе до 30-35 години од различни политички партии, кои што доаѓаат буквално од сите партии, етникуми, религии и така натаму, не е важно од каде се, туку се сплотени и работат заедно за потребите на младите. И тоа е нешто кое што се трудиме веќе трета или четврта година и ние да го поддржиме како организација и да дадеме примат секаде да биде присутно. Зошто? Заради тоа што младите имаат потреба нивниот глас не само да биде слушнат, туку да биде и прифатен, туку и да биде дел од одлучувањето. Знаете, постои една ситуација во која што порано младите луѓе не беа нити на масата за одлуки. Денеска во правости се зборува декларативно. Треба да направиме ова, треба ќе вклучиме 5 млади, немаат право на збор, ама ги има во сликата или во видеото. И тоа не е добро, меѓутоа е подобро од порано. Но она што е потребно, има уште два стадиума. Следниот позитивен стадиум е дека тие млади луѓе треба да имаат право на збор. И последниот, што треба уште побрзо да се направи, да имаат право на глас. Бидејќи земјата, општеството е на сите. И на младите, и на не толку младите, и на возрастните, и на старите, и на жени, и на мажи, да не редиме се. И секој мора да има, да се чувствува дека тоа општество, таа сцена, како што ја сакам да ја наречеме, нејзина негова. И ние ако ги исклучиме различните групи, различните представници на групи, ние тогаш ги губиме луѓето. И потоа, зошто се селуваат, зошто не се активни, зошто не даваат иницијативи, зошто повеќе сакаат надвор. Нормално немаат простор за тоа. Институтот се труди, како што рече ти, да биде поддршка за младите и во сите сфери, во студентскиот стандард, има и прирачници за самата дигитализација и анализа на ќе го посочам и самото дигитализирање на државните универзитети. Во претходните емисии зборувавме заедно со ректорката на УКИМ, заедно со министерката за образование и наука за процесот на дигитализација. Сега ти во самите прирачници кои што се изработени од страна на институтот, има насоки што е потребно да се дигитализира, кој е правилниот начин на дигитализација. Но еве кој е твојот став? Дали овие препораки се имплементираат и дали има промена? Но и конкретното прашање, дали тапкаме во место и дека се ова на некој начин исфилувано и дека всушност и да нема дигитализација? Теа светот оди, да речеме, со 500 км на час напред. Европа, САД, така натаму. Ние правиме исчекори, ама тие не се не со 100 км на час. И чувството на секој човек, може да замислам особено на младите луѓе, е дека не само што тапкаме, туку се враќаме назад. Чи не е дека нема промени. И тоа е оној конфликт што во разговорите го имам со представници на власт и со останатите. Кој ќе кажам ништо не се прави, нема волја, тие велат ама е направено тоа и тоа. Нема време да се губи. Денеска светот разговара за вештачка интелигенција. Разговара како ChatGPT и другите алатки на вештачката интелигенција да ги вклучи во етичко користење и во поддршка на процесите на едукација, на работа, медиуми и така натаму. Ние уште се спориме, дебатираме кога, дали и зошто ни е потребна дигитализација во високото образование. Ние уште спориме зошто, размислуваме, зошто некој студентка од Охрид треба да дојде со автобус и да плати 1800 денари само за да завери семестар. Или зошто некој студентка од Гостивар, од Струмица, Крива Паланка и така треба да дојде за да земе оценка. Мислам дека се тие работи недебатливи. Да. И тука е основата зашто ја секогаш кажувам дека решението е прво волја. Ако постои волја, искрен пристап од сите, чинители, таа дигитализација веќе ќе биде реалност. Ние разговараме на тема што секаде во светот е веќе решена. И велам, се оди многу понапред. Драго ми е што овие иницијативи се препознаваат од секаде, конкретно и со Универзитетското студентско собрание, Националното студентско тело, со поддршка од Вестминстер, фундацијата, работиме моментално на еден процес
кој што е за поддршка на процесите на дигитализација, заедно со Форумот за образовни промени и ЕА организацијата работиме на платформата DigiU, каде се вклучени исто Националното студентско тело и другите студентски организации, низан иницијативи со ИРИ претходно со други донатори каде што млади луѓе инициираат, сум бил дел и ми е драго дека младите се спремни и ја туркаат таа агенда. Меѓутоа институциите мора да ги остават да ја завршат. Да не ги попречуваат, бидејќи на крај на ден, ако ги спомнеме институциите, они гледаат профит. Они сакаат да добијат профит од што и да прават. Барем ние младите гледаме така и ние сакаме да имаме дигитализација и гледаме што се случува, но доаѓаме нели до таа рампа поставена од институциите, не можете тука, мора да чекате документација, ова е процес, па така натаму, така натаму. Ама теа еве и барем да гледаат профит. Кога би гледале профит, тие дигитализација би спровеле пред 10 години. Оти дигитализацијата носи бенефит за секој, и за институцијата, и за граѓанинот, и за компанијата, и за организацијата, и за развојот. Значи, ако гледаат профит. И па каде е всушност страв? Страв дека ќе се остане без работните места. Од нешто ново, да. Така е. Страв дека треба да се прилагодиш, да учиш нешто ново. Не сваќајќи дека ти ако научиш како да го користиш етички ChatGPT, а не за препишување, не за крадење на авторски права, дека ти ќе добиеш реално асистентка до себе и ти имаш 200% можност на капацитет да користиш дневно. И полесно да ги извршваш се. И сега кај нас се појавува, да речеме, ChatGPT и сега сите ние ќутиме и се тајно го користиме, како мислиш да е некое скриено оружје, како криминал. Да. И дебатираме дали е добро или не. Значи, луѓе, ако ти побараш од ChatGPT да ти напише предлог проект, тоа е криминал. Тоа не е твое авторско дело. И ти со тоа аплицираш, тоа не. Ти ако побараш од ChatGPT да ти направи proofreading на текст на англиски јазик, па дури на македонски, албански и така, ако ти побараш да ти даде топ 5 трендови како инспирација на тема дигитализација, за да ти размислиш, тоа е алатка. Помага, да. Многу едноставно, многу. Или во медиумите. Значи, ако ти земеш и кажеш, напиши ми статија за тоа и тоа, и само ја објавиш на портал, тогаш веќе тоа не е авторско дело, тоа не е нити твое авторско дело, нити на портал. Да. Но ако побараш кои се предизвиците или кои се топ 3 теми во САД за време на изборите и на тоа се повикаш и развиеш цела статија, тоа е твое авторско дело. А си имала асистент преку вештачката интелигенција да ти биде поддршка во целиот процес. Ете го профитот или ете го бенефит. Да, но преку самата дигитализација не само младите и постарите би требало да сватат дека ваквите промени, науката оди напред и ние треба да ги прифатиме за да не биде полесно. И така и сите промени кои што ќе ги видиме во светот, ќе видиме и дека не се толку лоши, и не се толку страшни и можеме и ние да ги применуваме. Но еве младите имаат уште еден проблем во Македонија, не само младите, јас би кажала сите. Македонија е земја каде што корупцијата е домаќин во сите сфери. Каде се наоѓа корупцијата кај младите? Мислам, како младите ја чувствуваат корупцијата и дали таа може да се искорени барем во делот кај што се младите, бидејќи тука кога младите ќе почувствуваат дека нешто е коруптивно, дека доаѓаат на место и не можат да си го заслужат, например, да бидат демонстратори на факултет, да добијат место, асистентско место, било што е поврзано со корупција или да потплатуваат нешто, да се бара нешто од нив, тука веќе старт на демотивација, старт на откажување и како може тоа да се поправи? Пред да отидеме на ова очигледна корупција, нели, каде што станува збор за врски и подметување, да почнеме од нешто што некој ни препознаваме многу често како корупција. Тоа е недавање шанси на младите луѓе. Значи, дали е тоа на факултет, дали е тоа во граѓанска организација, во институција, затоа што вие сакате да вдомите некој ваш близок. Или не воведување на оној мерит систем, значи систем на знаење и вештини, систем на предимство на квалитет, наспроти познанство, кој што многу често се применува во сите сфери во Македонија. И тоа е основата. Додиме понатаму, дали може некоја млада личност која што завршува средно образование, брзо, лесно, по електронски пат извади документ што треба на таа личност за упис во Германија на универзитет или за било каде.
Дали можете, кога аплицирате, дури родителите, кога аплицираат за упис на деца, пола од работите треба да ги прават и во хартиена форма. Или треба да ја завршат процедурата во хартиена форма или во живо. И тука се губи многу. Се губи време, се губи доверба и се губи желба. Оти вие кога, знаете, денеска со интернетот, навистина, онаа изрека светот е глобално село, навистина глобално село можете да видите во секоја земја, во секое место, во реално време што се случува. И се вие кога гледате дека никаде на светот, ова не, никаде во развиениот свет, каде што се стремиме и каде што не се иселуваат младите, тоа е Запад. Кога гледате дека никаде во светот ова не се случува и вакви елементарни стравови и проблеми од типот на дали ќе извадите документ на време, дали ќе успеете доктор закажаното во стигне, дали професорот ќе ве прими за да земете оценка, а не тоа да се направи, дали ќе користите и хартиена и онлайн платформа, тоа и како упатува дека или ќе се прилагодите на корупцијата, која што постои од таа форма, па се до подплаќање, понатаму се, или ќе си најдете држава, ќе си барате начин, излез, каде што тоа нема да ви биде ваше секојдневие и основа. Јас ке се согласам со тебе, корупцијата многу штети. Еве јас од ќе застанам од делот на младите, штети и понекогаш и така не прати. Цело време и ни вели така не демотивира и ни го минува мислењето да се оцелиме, да одиме во подобар систем, но младите, јас барем како што гледам од денешните генерации, младите сакаат да останат тука и тие што сакаат се борат секојдневно да направат промени. Сега за да се направи промена, потребно ни е и гаранција. Око ми фати делот од публикацијата која што имате издадено, како до подобар младиски стандард, односно гаранција за млади. Прашањето и од тука е како младите да ја добијат гаранцијата од властите и да чувствуваат дека тие се вредни и дека треба да продолжат со тоа што го прават тука во државата. Токму пред 10 дена, Институтот ИДУЕПА заедно со Националното студентско тело достави иницијатива до владата за ваучери за млади луѓе, со кои што тие ќе можат да го продолжат своето образование, да продолжат во неформалното образование, да инвестираат во свој стартап бизнес или пак во техника и слично. И веќе почнав да ја чувствувам дебатата на тоа дали на младите луѓе требало да им се дадат 10.000, притоа не говориме да се дадат тие пари некому, ни на млад, ни на возрасен, на рака, туку да се дадат некоја бизнес идеја, апликација и слично, како што цел свет функционира. И се веќе ги чувствувам тие моабети, дали на младите луѓе треба да им се даде, дали ќе знаат што да прават, и тоа навистина мене ме демотивира, можам да замислам, кога би имал 20 години, 23 години, тоа да го слушам. Значи, изминатите години на разни пресконференции, различни власти, влади и така, не сме се изнаслушали за милиарди и милиарди обвинување за изнесени пари од државата и криминал и корупција. И ние сега ќе дебатираме и ќе размислуваме дали, не како е легитимно, како треба да се направи систем, дали на младите луѓе треба да им се дадат гаранции, финансиски средства, проекти, можности, тие да се изреализираат од најрана возраст. Сака да студира, треба за специализантски студии по медицина што се скапи ако не можеш да ги добиеш во таа квота. Еве го, еве ја можноста. Значи државата со апликацијата твоја како студентка ти ја дава таа шанса. Требало да се купи најнова опрема за некаков бизнес, за козметика, за IT и така натаму. Државата го финансира тоа до одреден износ на апликација твоја. И сега тоа ќе чинело 10 милиони и 20 милиони годишно. На буџет од 6 милиарди. Срамота е. Срамота е да не се даде таа поддршка. Тоа е само еден пример. И сега ќе почне тоа. Знаете, има мерки за самовработување секоја чест. Треба да има и нека продолжат, никој не ги спори. Ама не можеме ние да застанеме само на тоа што го има 10 години, 15 години толку. Ја мислам дека треба да сме свесни со толкав буџет, бидејќи сега набрзо се и донесе самиот буџет, дека такви средства кои што се предвидени во буџетот да не се одвојат за млади, од оваа страна младите треба да останат, ние сме тука за младите,
треба тоа и на дело да се покаже. Така е. Затоа што не може само да се збори кога ќе дојде до некоја гаранција за млади, а сите знаеме во Македонија каков е стандардот и дека не секој може да си овозможи, еве многу семејства кои што се, еве да не речам средна класа, носи овозможува студентот да заврши до дипломски студии, понатаму сака да се развие. Ја нема таа можност каде да се обрати до државата. И сега ако ја најде затворена вратата и од државните институции, кај ќе се обрати? Нормално е дека ќе оди надвор од границите од Македонија. Има многу држави што ќе му понудат на тој млад човек, на таа млада личност да отиде и да се реализира, затоа што западните држави тоа како вложуваат програми за развој, а ние уште се фемкаме, се размислуваме, се двоумиме. Многу едноставно. Еве, директните разговори ќе се обидам тука во подкастот да ги кажам, кои што ги правиме со студентската иницијатива која што ја поддржуваме во овој ден. Замислете вие 20-30 милиони евра годишно. Секој студент, студентка со завршено прв циклус на студии добива можност да ги инвестира во бизнес, во IT опрема или во некоја друга опрема, во образование, во специализација, во се во државава. Замислете колкава моќ добиваат младите луѓе и каков импакт, какво влијание ќе прават врз бизнисот. Замислете ги сите оние продавници за IT опрема, замислете ги сите академии за меки вештини, замислете ги сите факултети, буквално се, кој што нуди некаква опрема, ќе почне да се бори за потрошувачот, младиот човек. И замислете дека државата направила една апликација, дигитална, во која што сите понуди секоја фирма ќе може да ги стави и тоа се ќе се регулира. Кај одат парите, како се трошат, на сметка како се префрлаат се. Вие правите придвижување на економија, враќате доверба на младите луѓе дека државата мисли, но на нивните потреби. Не да им каже, еве ти тебе 140 денари денеска да ги искористиш. Тука ти каже, ти треба да имаш живот, ние можеме како држава да издвоиме толку пари, 100 евра, 200 евра месечно, и ти ги префрламе како можност да ги користиш за твоите потреби. Тоа секаде го има по европските земји, во САД, значи има поддршка до студентите и да не ги ставаме во некој калоп, во некоја рамка, значи да му оставиме на младиот човек простор да размислува. Еве го спомна тоа со 140 денари, да, тоа е на некој начин ограничување, али од некој начин, па добро, претходно го немавме тоа, па... Ама тоа е менталитетот на возрастните, ама претходно го немаше. Така е. Така. Еве А+, да. дека се смени. Ама и сега ајде да го запреме светот, ништо не менуваме. Ајде да бидеме реални. 140 се исклучени неделите, ако не се лажам, и празниците. Значи по 20 и нешто, колку ќе му... Значи околу 60-70 евра месечно. Што ќе направи еден студентка со 60 евра, зборуваме достоинствено. Секако дека ќе се пополни дупка, секако ќе се плати сметка, ќе се прехрани. Да, меѓутоа дали е достоинствено? Дали со 60 евра во Македонија може да се прехрани еден човек? Да бидеме реални. Не може. Не може. И сега тие се работи, ама немаме повеќе пари. Ама студентите, еве извини што прекинувам, студентите не само да се прехранат, значи студентите имаат и други потреби, како тие ќе развиваат своје хоби. А еве тоа е само за оброк. А еве јас знам. Еве за оброк нека го направат според потрошувачка кошница на еден студент. Тоа е мерка за оброк. Дај ги парите, предвиди иста дигитална платформа каде што сите продавници за храна ќе може да дадат свои понуди. И нека се троши преку дигиталната платформа. Значи ја вртиш парата, задоволни млади луѓе имаат избор, бизнес кој што се прилагодува. Така функционира нормална држава. Тоа е за храна. Ова со воучерите е за образование, усовршување, стартап, опрема. Тоа се уште огромен број на сектори и бизнеси исто така се прилагодуваат кон младите. Значи младите веќе креираат, одлучуваат, носат своја одлука. И тоа се финансира заради нивниот развој, а со само тој развојот на државата. Тоа е основа. Да, но тука младите настапуваат, мислам дека во делот на тоа што прават промени, настапуваат и како менаџери по односи со јавност, бидејќи ги убедуваат постарите дека треба нешто, им е потребно. И тука ќе се надоврзам со тоа дека освен тоа, имаме и борба во Македонија со самата политизација и клиентелизмот, кога се во прашање младите, и тоа е огромен проблем. Тоа е
Јас на шега, меѓутоа не знам колку е шега, велам дека ако ние сме тие кои што ќе ја управуваат вештачката интелигенција, ние од Балкан мислам, ние ќе ја расипеме и неси. Колку и да е вештачката интелигенција замислена да не биде пристрасна. Значи да речеме имате алатка која што сортира приоритетни листи за пациенти како треба поред да влезат на клиника или на интервенција, и тоа го прави врз основа на јасни критериуми каде што никој не може да фати врска. Ние да ја испрограмираме вештачката интелигенција, ние тука ќе извлијаеме. И не разбираме, барем јас не можам да разберам како не разбирам, дека се што правиме си правиме себе си. Секое прескокнување на ред нас не се враќа. Секое заработување пари со некаков бизнис со оџак што чади, нас ни го загадува, скратува животот и ние или нашите блиски ги носиме во болници. Секое неквалитетно произведување или трговија со храна, нас ни го загрозува и животот, и здравието, и се. Значи, едноставно, како и да ја свртиш со клиентелизмот, со немањето критериуми, со неводењето грижа, се уништуваме себе си. Воздухот сите го дишиме истиот. Водата сите ја пиеме истата. Се што е овдека споделено од јавните услуги, дали е здравственото, образованието, сите тоа го користиме. И сега, ако не се грижиме и ако мислиме дека ако приграбиме нешто повеќе за себе, во тој момент, дека сме ја завршиле работата, не гледајќи и последиците, тоа е резултатот. Тоа е резултатот, но и мислам дека и сите сме свесни, но и дека и што сме свесни, свесно влегуваме во тоа, но не сакаме да ги прифатиме последиците. Не ги гледаме последиците, кога гледаме моменталното, што можеме да извлечеме и понатаму последиците кои ќе дојдат, ти си крив, јас сум крив, никој не е крив, каде е, нели, го бараме проблемот, го бараме, уште од самиот старт знаеме дека нешто не е во ред, но и те продолжуваме. Не треба се знае кој е крив. Кој е најкрив? Секогаш се институциите. Не смееме да заборавиме дека и по теорија и по пракса од буџетот, а тоа е од парите на граѓаните и компаниите, се издвојуваат средства преку даноци со цел да се основаат тие институции. Дали е за образование, дали е за информатика, дали е за здравство и така, дали е болница, дали е училиште. И институциите ги собираат нашите пари со цел да ни ги дадат тие услуги, да ни ги овозможат. И ако се толерира корупцијата, ако се толерираат фалинките во системот, кој не презел мерки тоа да го промени, најголемата вина е кај тие кои што ги носат политиките и кои што ги менаџираат парите. Тоа се институциите и политичари. А најчесто тоа се луѓе поставени од партиски структури кои што и мислам дека во некои ситуации, но и во скоро сите не се доволно компетентни. Имаме прилика да видиме, барам јас, кога истражувам, има поставено кадар на некоја позиција која што требало да биде сосема различна позиција, но го ставаат тука. Зошто прават така? Зошто прават е многу легитимно прашање, тоа само да бидеме фер. Јас како човек, тоа сум го кажал многу пати, ќе го кажам и тука, не мислам дека некој кој е политички активен не треба да се грижи за општеството или не треба да добие шанси во администрацијата. Но токму ова што го кажуваш, ако некој општествено активен и сака меѓународна политика да го ставите вие да води здравство, тоа е проблем. Или ако некоја личност, студентка завршена, има афинитети за односи со јавност, а вие по секоја цена буткате да работи човекови ресурси, бидејќи сметате дека таму ќе ви треба, е многу погрешно. Го спомнав тоа во делот на партиските структури, бидејќи така, ваму фали човек, фали човек, проблем е и треба, барам јас мислам, секој кој што не дека не може да се пронајде во некоја друга професија, но сепак треба да го работи тоа за што учел. Ајде, колку пати се случило, и реторички ќе те прашам тебе како сакаш, колку пати се случило за интервју за работа, за некаде да прашат каде ти сакаш да бидеш, ама не проформа. Или што ти сакаш понатаму, или менторски пристап од најмала возраст на професори, наставници, кои што ќе гледаат и ќе најдат кои се афинитетите на ученикот. За да го усмерат на крај на ден. Ние постојано, сега еден Google пребарување да направиме, во образованието ќе видиме дека од над 80% се зборува за плати на наставниот кадар. Со сета почит.
платите се многу важни. Меѓутоа, ние, ако не се фокусираме над 80% од муабетите и дебатите и мерките во јавноста на тема образование да не се како студентите, средношколците, да имаат повеќе можности, како да бидат усмерени, како да се добие образование по нивна мерка, ние остануваме држава која што нема кој да ја води, нема кој стручно да ја води. И затоа бројките за медиумска, дигитална писменост, за вештини се катастрофални и опаѓаат од година во година. Заради тоа што ние во образованието буквално сме сведени само за плати. Не за ученици, не за студенти и не за развој, кој што тие млади луѓе, денешниот студент, студентка, за 5 години почнува да станува лидер во општеството. На дело, тој веќе лидерка, меѓутоа за 5 години формално го прави тоа. И сега, ако ние не посветиме внимание, ако ние не направиме се да излезе најдоброто од таа личност, ние губиме државата, нема кој плати. И сега наставниот кадар 30 години, наместо да се посвети на ученици и студенти и да ги развива, и тие досега веќе 100 пати ќе дадеа, ќе вратеа во плати, секогаш е голата екзистенција во прашање, тоа политичарите го злоупотребуваат, го гледаат во форма на гласови, го гледаат во форма на клиентелизам, како што спомнавте, и буквално си играме со образованието, наместо да направиме двигател на општеството, двигател на промените, двигател на профитот и на се. Па и тука лежи всушност и формирањето на самиот систем понатаму, како ќе биде наредните 5, 10, 15, па и 20 години, бидејќи ако немаме добро образование, што понатаму? Немаме добар систем. Од тука започнува се. Колку е важно на крај на ден, освен ова се што се случува и студентите кои што се соочуваат со низа на проблеми, не само при начинот на студирање, но и доаѓаме до момент на самото ментално здравје на секој студент. Колку според тебе е тоа важно и како денеска младиот човек може на вистински начин да го негува? Имавме една многу убава иницијатива и соработка со УНИЦЕФ, подржана од УНИЦЕФ, во соработка со Министерството за социјална политика, која што се фокусираше на менталното здравје на младите. И мене ми е многу драго што таа иницијатива наречена Walk и Talk даде многу добри резултати. Меѓутоа, уште повеќе ми е драго што во државава и пошироко младите сами зборуваат на оваа тема. Не е како порано. Порано темата за ментално здравје беше непостоечка. Денеска е многу важна, бидејќи навистина менталното здравје зависи како вие ќе функционирате и во образовниот систем, и на пазарот на труд, и тоа е каква личност ќе се изградите. Така што ги охрабрувам сите младински иницијативи, навистина ми е многу драго кога имам прилика да слушнам или па да дадам поддршка преку институтот на тие иницијативи, бидејќи водат кон нешто многу важно, а тоа многу важно е особено за младите. Потекнува од младите и е за нив. Така што да го сведеме на многу повеќе активност, на многу повеќе конкретни активности, институциите повторно каскаат. Немаат сериозни програми кои што, ајде наједноставно, колку класни часови започнуваат како сте денеска, како си. Со разговор за убави или неубави работи кои што можат јавно се продискутираат. Да се сетиме ние од нашите класни часови, нема свест за тоа, не дека се професорите лоши, туку едноставно не се градат курикулуми кои што ставаат фокус на луѓето. Значи се смета дека некој влегува во образованието да се образова, да научи кој е Петре Андре, така. Значи нема потреба, едноставно тоа се индивидуи кои што треба да излезат своји и уште повредни и со уште многу повеќе знаење, но и животно искуство, но и многу повеќе енергија и елан да ги променат работите. Тоа е образовен систем. Така, како за крај, многу работи спомнавме и многу, мислам дека и преку овој разговори апели упативме до сите да се разбудат и малку да бидат побунтовни, особено младите и еве сите сами со себе треба да видиме и поддршка едни со други и да не го гледаме тоа дека разликите всушност да не зближуваат. Еве, како за крај, кој е твојот совет до младите и до постарите и до сите кои што
се на место, на позиција да направат промена, но и оние кои што не се, кои што сакаат да учествуваат, дали како да го направиме тој мост, како да го споиме мостот помеѓу младите и постарите и да соработуваме заедно за да на крај на ден, на година, па и за 10 години да имаме нешто што навистина ќе е квалитетно и ќе го оставиме за новите генерации. На второто прашање би кажал дека одговорот е кај повозрастните. Значи, институциите, луѓето на позиции кај што се над 80-90% возрастни, 40 години и погоре, се тие кои што мора да подадат рака и да разберат дека државата припаѓа на сите. Значи, нас, често знам да кажам, ни треба рамковен договор за севкупна застапеност. Не само за етничка, за севкупна. За полова, родова, образовна, млади, возрастни и така натаму. Значи, за буквално сите луѓе да бидат застапени. Во однос на препораки за младите, значи јас се трудам многу често да дадам две препораки. Првата е слободата која што денешното време ја дава за младите луѓе е нешто што не треба никогаш да се изгуби, да дозволи ниеден млад човек да му биде одземена. И под број 2 мора да се верува во својот сон. Ако не се верува во својот сон, ако не се работи на она што го сакате, ако му робуваме на општеството, на моралот на заедницата, на нормите, особено во денешно време, нема да успее. И една од причините зашто Македонија е на листата на најнесреќни земји според светски истражувања, тоа се официјални ранкирања е тоа. Затоа што вие не можете да се изразите. Не можете да го правите тоа што сакате. Општествен активизам е да учествувате во театарска пиеса. Општествен активизам е вие да направите цртеж или фотографија со кој што нешто сакате да покажете, нешто сакате да промените или сакате можеби да пофалите или изразите револт. Општествен активизам е да бидете најдобри инженери во својата бранша, да не се вмешате во политика. Никогаш општествен активизам е да бидете во политичка партија, во невладина организација. Општествен активизам е да протестирате, општествен активизам е да дебатирате. Че да ги оставиме младите луѓе, да ги мотивираме, не само да ги оставиме, да ги мотивираме, да си го најдат својот пат индивидуално. Ако имаме 100.000 млади луѓе, тоа се 100.000 различни патишта. Тоа не се младите или младите на возраст до 29. Тоа е млада личност, индивидуа, која што ако вложиме секој од својата енергија во некоја млада личност, време, менторство, искуство, совест, што и да биде побарано од нас. Не ние да го правиме, туку ако биде побарано, значи ние ќе создадеме, јас ви кажувам, за 10-15 години не Швајцарија, не Шведска, Америка. Така, ти благодарам, Бојан, што беше тука со мене денеска. Изборувавме на, мислам дека едни од најважните прашања и јас мислам дека ја најдов и вистинската личност, а тоа си ти, да ми одговори на истите прашања. И за жал тука е и крај на 6-та епизода на емисијата Студентски пулс. Што да ви кажам? Потребно е да го оставиме, односно да не го оставиме, туку да го разбудиме нашето бунтовничко дете и тоа да биде гласно и да не го ограничиме во тоа што сака да го направи. Како за крај, ќе ја заокружиме со тоа што Вајбон ќе биде наша движечка сила. Благодарам што останавте со нас и не заборавајте, добриот вајб секогаш води кон успеси. Поздрав!